Значаен сегмент во целокупната реализација на наставната програма за студентите од Земјоделски факултет представува и практичната теренска настава. Денес сме присутни на обавување на опитни активности на терен во опитното поле Амзибегово на Земјоделскиот факултет. Науката и наставата се апсолутно неделиви сегменти и активностите кои што се спроведуваат денес во опитното поле Амзибегово всушност представуваат дел од научните активности за проектот Карбоника. Студентите денес имаат можност да бидат сведоци на реално практично убавување на напредни, современи агротехнички мерки, односно современи технологии, со оглед на тоа дека континуираното унапредување на нивните знаења, како теоретски, така и практично, апсолутно значи дека ги унапредуваат во целост нивните знаења и познавање од агрономската струка. Проектот има за цел промовирање на одредени современи практики и техники кои што овозможуваат адаптирање на земјоделското производство кон климатските промени, но исто така и ублажување на климатските промени. Денес студентите на Земјоделскиот факултет спроведуваат теренска настава во склопот на проектот. Меѓу другото, значи, теренската настава е во склоп на проектот Карбоника, кој што е финансиран од Европската Унија и во кој нашиот факултет е учесник заедно со уште други 13 партнери, 4 од Република Северна Македонија и останатите од Грција и Кипар. Исклучително значење за сето ова има примената на современи машини, компјутеризирани, информатизирани машини, кои што возможуваат многу по-прецизно, просторно и временско манипулирање со сите инпути во земјоделското производство. Односно, тоа се, значи, алатки кои што се конструираат во самите машини при самата обработка на почвата, прибираат податоци, снимаат податоци, врз основа на кои што подоцна при сеидбата, при третирањето со ѓубрива, при третирањето со хемиски средства за заштита, овозможуваат точна распределба на самите инпути.